Со гласањето во недела на 15 октомври, општините ги добија новите членови во советите. Распоредот на силите е променет во однос на претходниот состав. Според официјалните информации од Државната изборна комисија, во Тетово советот брои 31 советник и во него со девет советници ќе партиципира ДУИ, шест се од БЕСА, пет ВМРО-ДПМНЕ, четири Алијанса за Албанците, по три СДСМ и ДПА и еден советник Демократската партија на Турците. Во Боговиње, седум советници ќе бидат од ДУИ, Алијансата и БЕСА по пет и два од ДПА. Во Брвеница, по четири советници ќе имаат ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, по два Алијансата за Албанците, БЕСА и ДУИ и еден ДПА. Советот на општина Желино во следните 4 години ќе го сочинуваат девет советници од БЕСА, осум од ДУИ и по еден ДПА и Алијансата на Албанците. Во Јагуновце, СДСМ е со шест советници, ВМРО-ДПМНЕ пет, три ќе има ДУИ и еден Народното движење за Македонија. Во Теарце, ДУИ има освоено седум советнички места, четири БЕСА, по три ДПА и Алијансата на Албанците и по едно советничко место им припаѓа на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Според пресметките на ДИК, во Гостиварскиот совет во следните 4 години ќе се најдат девет советници од ДУИ, седум од Алијансата на Албанците, по четири ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, по две места на БЕСА, Демократската партија на Турците и коалицијата Алијанса на Албанците, предводена од НДП, и еден советник од Движењето за национално единство на Турците. Во Врапчиште, 19-члениот совет ќе го сочинуваат седум члена на ДУИ, шест од Алијанса на Албанците, три од Демократската партија на Турците, два од БЕСА и еден од СДСМ, додека пак во Маврово Ростуше СДСМ партиципира со шест советници, по два од Демократската партија на Турците и ВМРО-ДПМНЕ и еден советник од ДУИ. Во оваа општина градоначалник е избран во првиот круг, а во останатите ќе се гласа на 29 октомври.